Кој како да ги избира делителите на правдата во Македонија? Составот, структурата на Судскиот совет како модел е уставно утврдена. И затоа велам, за да се влезе во таква промена, како што се најавува, мора да се влезе и во уставни амандмани. Мандатот не е проблем, тој е гарант. Меѓутоа, селекцијата на судиите го детерминира составот на судството. Академијата на некој начин потфрли околу изборот и начинот на кој беа избрани дел од кандидатите. На неколку пати потфрли при изборот на кандидатите. Во добар дел судиите и судовите, особено во кривичните постапки, зависат од тоа што ќе сработи претходно во истрага јавниот обвинител. Дали со овие измени може да се очекува поефикасно функционирање на органите на управување? Суштински не навлегуваме ние во некои нови надлежности или нова техника или нов начин на работа. Иновација нема. Без никаква изненада, победител на оваа партија и големото враќање на политичката сцена е на партија ГЕРБ на лидерот Бојко Борисов и бившиот премиер на Българија. Тоа е првото нешто. Второто е загубата на либералите. За македонската публика најпознатото име е Кирил Петков, бившиот премиер. Прогресот е само и исклучиво во новото, различното, посебното. Ова е ваша констатација. И длабоко сум уверен во тоа. Не постои друг начин за човек и лично да се менува, ама и целото општество да се менува и да оди на подобро. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.